Од наредната година започнува постапката на набавка. Тоа нема да биде до крајот на неговиот четиригодишен мандат. Проблемот е што не се размислувало со време, се размислувало за други работи. 13 или 14 милиони евра се потрошија за овие студентските ваучери. Супер, одлично, треба и студентите да им се помогне, тие не работат, потребно е да бидат чекор со технологијата, со светот, ама ако ова кошта 7 милиони евра, а не е до сега набавено, чива е грешката? И дали е тоа за пофалба? Они се однесуваат уште како да се опозиција. Излегува и вика, Скопје има само седум амбулантни, замислете седум, да, замислуваме, ти си година и пол на власт. Кај знаеме, може Таче му оставил 30 оперативни? И да му оставил Таче седум, ти треба 2 години за да набавиш уште седум или уште 10. Значи, тоа повторно укажува на немарност, негрижа и несваќање сериозно на позицијата на која што е. Истото и со автобусите. Колку време го малтретира град Скопје, че не сакаа да набават нови автобуси. Сега Орце у каква ситуација е? Орце уште нема нови автобуси. Он, додека ја почне набавката наредната година, ќе дојде некаде средината, можеби, на неговиот мандат или ќе поминат 3 години, како он е градоначалник, дур да стигнат новите автобуси. На кого ќе оди ефектот дека он нема автобуси? На Данела или на Орце? Луѓето по сат време чекаат автобус. Тој инает, тоа непланско однесување, неразмислување за реалните потреби на граѓаните.